Иако пред околу еден месец ги добија средствата од субвенциите по 3 денари за килограм предадена арпа, деновиве претставници на иницијативниот одбор на оризопроизводителите повторно најавуваат протести и блокади на патиштата, според, како што велат, лошата откупна политика и ниските цени. Од подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство велат дека со оваа последна во низата мерки се субвенционирани над 20.000 тони оризова арпа, што значи дека толкави количини завршиле кај откупувачите. Ако е така, тогаш практично произведеното од ланската реколта речиси е реализирано во целост. Откупувачите пак велат дека е нелогично арпата да се откупува по 25 денари за килограм, кога на пазарот во регионот и пошироко се нуди бел ориз за 40-тина денари. Поради ваквите разидувања меѓу производителите и преработувачите се наметнува прашањето дали и какви мерки треба да дефинираат надлежните од аспект на порационално и поевтино производство, и тоа во сите сегменти на одгледувањето на културата.